Во Штип денес, 3 мај, одбележан е роденденот на Киро Глигоров, првиот претседател на државата. Настанот беше организиран во мултимедијалниот центар кој го носи неговото име и каде по овој повод беше организиран отворен ден за посетата на спомен собата. Годинава се одлучивме за отворен ден, за посета преку целиот ден на граѓани заинтересирани кои што сакаат да ја посетат спомен собата и промовирање на нов флаер за посетителите кој што редовно се дели на оние кои што доаѓаат и го на некој начин промовираме целиот овој дел пошироко, малку пошироко, не само во Штип, и во Републиката, па и надвор од неа. Колку значаен е Глигоров за Македонија? Глигоров беше стабилен, знаеше да ја води државата, не дозволи никаков конфликт и успеавме на некој начин да дојдеме до ситуација да бидеме меѓународно признаена држава и во еден таков амбиент се случија многу работи, многу нешта. Глигоров сепак во два мандати претседателски беше и остана претседател, односно политичар со највисок рейтинг во времето додека тој работеше и дејствуваше. Киро Глигоров е роден на 3 мај 1917 година. Претседател на државата беше од 1991 до 1999 година, а почина на 1 јануари 2012 година.